Значи, воспоставување на соработка за генерално земено овозможување услови за технолошки развој на Охрид. Во смисла, самиот проект Охрид Го, преку воспоставување на ваква институција, Касарна Хаб, во суштина ја има целта овозможување и давање на услови за работа на претежно млади лица кои што имаат потреба од тоа. Она што е како заложба на градоначалникот, тоа е подобрување на економската атмосфера во нашиот град. Со формирањето на Касарна Хаб и со нашата визија за нејзино понатамошно развивање, проширување и така натака, претставува само обид да се анимираат сите луѓе кои што имаат некаква можност да допринесат во одреден сегмент на развојот на економијата. Нашата цел ќе биде да ги засадиме првите никулци на Охрид на иднината, каде што ќе можат најновите технологии да функционираат во една органска структура, сите да придонесуваат кон подобрување, како што кажав, на секојдневниот живот, ќе овозможат на целокупната индустрија од микро, мали претпријатија до поголемите корпорации кои се наоѓаат во овој регион, успешно да се сносат со дигиталната трансформација како неопходен процес за преживување во новата ера. Се надевам дека од оваа соработка не само проекти, туку и многу од оние негови изуми или работи на кои што работи секојдневно, ќе можеме и ние како општина да ги користиме, а секако дека ќе можат и благодетели да ги гледаат не само охриѓани, туку и сите оние туристи кои што го посетуваат градот. И уште еднаш ќе кажам, се надевам дека во скоро време ќе ги видиме плодовите од ова потпишување на меморандум.